Тутовски комбинат денеска има откупено до 11 часот 6165 килограми. По просечна цена од 193,33 денари. Додека во изминатие речиси две недели Тутовски комбинат има откупено речиси 80 тона по просечна цена од 171,22 денари. Од состанокот кој го имавме во петокот кај министерот за земјоделство, шумарство и водостопанство во Скопје, од страна на директорот на Државен земјоделски инспекторат беше изнесено дека до тогашниот ден, до петокот, просечената откупна цена се движи околу 165 денари. Што сакам со ова да кажам? Дека сите оние инсинуации, па би рекол и лаги, кои се изнесуваат изминатиот викенд, не се точни, дека тутунот се откупува по мизерни 120-135 денари.